Ајде. Што, колешке? Пази ово, читам полициски билтен. Кривична пријава поднесена против А.М. полициски службеник во Охрид, осомничен за кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги. Ајде. Министерството соопшти дека во работна просторија стражарска куќарка, каде што полицаецот А.М. работел на обезбедување, била пронајдена, пази ова, бела прашкаста материја. На работната маса била затекната и метална лажица во која имало бела прашкаста материја. Срамота. Ау, шо е бе ова бе? Колешке, види го ти колегава, ем стражарел, ем се освежувал. Да, бе. Слушајте го ово исто од билтенот. Кажи што? Одделот за внатрешна контрола при Министерството за внатрешни работи поднесе кривична пријава против 10 полициски службеници од единицата за брзо распоредување. Леле, леле, леле. Службениците се осомничени за злоупотреба на службената положба и овластување, со што го оштетиле буџетот на МВР за повеќе од 1 милион денари. Леле, леле. Тие примиле парични средства за патни трошоци за денови кога не патувале до работното место во Скопје. Срамота, срамота, бе. Абе, мене ова ми е најако. Слушајте се. МВР соопшти дека е уапсен полицаецот А.С., припадник на обезбедувањето на премиерот. Леле. Поради сомнежи дека оддавал службени полициски тајни. Полицаецот е уапсен во близина на хотел во Велес заедно со уште едно лице и во нивниот автомобил е најден ранец со доверлив материјал со службени полициски тајни. Збориш, бе. Не е соопштено дали бизнисот е поврзан со криминалните Доста више со тоа читање. Ама Доста више со тоа читање. Шеф. Абе, шо правите, 15 минути ве слушам. Ти читаш, ти читаш, ти. Што ви е на вас, бе? Па, шефе, полиција во мафија ни се претвори, бе, шефе. Ајде, ти се молам. Ма ние сме држава у држава, бе. Престани, колешке. Абе, наместо да го ловиме криминалот, ние сме уловени во криминал. Така е. Да, бе, да, бе, леле. Да престанете с места. Ова е МВР, ова не е библиотека. Читање, читање, читање. Доста више со тие црнила. Ова е полиција, бре, луѓе. Има да работиме, има да апсиме. Ајде, излегувајте на терен, вие двајца. На терен одма! Каде бе, шефе, каде? Што каде? Ќе идеш таму, ќе гледаш кој е непрописно паркиран. Казна, казна, казна. Без 20 казни да не ми се вратиш. Разбирам, шефе. Ајде! Не тука ми читаш. Што е ова, бе, библиотека? Ај ти, ај ти. Каде јас? Што ти каде? Кај курите, кај МТВ, таму. Пак ли јас кај курите, бе, шефе, бе, бе? Ќе збориш малце, ќе ги превоспиташ. А јас шо? Ли уште едни тука ќе ми читате 15 минути. Ова сме правеле, она сме правеле, па сме правеле, па што? Ау, пичку материно више. А јас, шефе? Ти во аптека, од вас глава ме здоболе. И да ми купиш аналгин. И јогуртче ќе ви купам, за да не го голтите така на сухо. Јогурт обавезно, може. Два коба осум маслено. Добро. Ајде, не ми се фрцкај тука многу. Ајде, работете нешто.